Домот на младиво Штип во рамките на своите активности најавува еден интересен начин за анимирање на младите во градот. Во настанот кој ќе се случува во ова култно место за Штип, ќе се направи обид да се спојат забавата и вежбањето, односно популарниот зумба танц. Од среда, 17 март, во салата на Домот на млади ќе се организираат зумба забави на кој приоритет ќе биде пред се добрата забава, но и обидот младите да се размрдаат. Според организаторите, Вишна Шорова, директор на Домот на млади, и Ева Пеова, зумба инструктор, во денешно време младите многу малку се движат и вежбањето во било кој облик е добро дојдено. Како што и сами знаете, Домот на младите се занимава со подобрување на социјалниот живот и забава на Домот на младите. И од она што го утврдивме досега, дека младите имаат многу ретко или воопшто немаат ниту надворешни социјални активности, освен на социјалните мрежи, а ниту пак имаат некоја особена физичка активност во школските активности. Од овие причини одлучивме да го подобриме тој дел, физичката активност на младите, и кога мислевме како, сметавме дека најдобро е без нивна посебна некаква ангажираност, туку доаѓајки на забави, и тоа зумба забави, да преку забава имаат физички активности, а со тоа да го подобрат не само своето здравје, туку и својот изглед. Од овие причини ги покануваме сите млади кои што сакаат да се забавуваат, а во исто време да вежбаат и да го подобрат своето здравје, да доаѓаат секој вторник и четврток од 20 часот во Домот на младите, каде ќе имаат можност за една символична цена од 50 денари да се забавуваат и да уживаат со нашите инструкторки. Ако вие ќе бидете инструктор на овој проект, да, што треба се да знаат младите кои што сакаат да доаѓаат? Овој проект, овие зумба забави се планирани пред се за деца од средношколска возраст, а исто така и за студенти. Меѓутоа, оставаме една отворена покана и до сите граѓани на град Штип од 7 до 77, бидејќи впрочем зумбата е една таква активност што може секој да ја, нели, применува, секој да присуствува. А сите кои што ќе се решат да бидат дел од овие зумба забави, би им рекла, значи, да дојдат во комотна облека. Тоа не мора да биде стрикно спортска опрема, меѓутоа нешто во што ќе може слободно да се движат, бидејќи зумбата е фитнес активност, меѓутоа таква фитнес активност која што комбинира аеробични со вежби со чекори од традиционалните танци од цел свет. Така да ќе има многу играње, само да кажеме дека има овде каде да се пресоблечат, да си носат гардероба за пресоблечување, бидејќи може да се очекува многу потење на овие забави. Колку време ќе трае на од овие забави и дали треба претходно да бидат физички активни или може да дојдат и личности кои што се комплетно не физички активни? Зумбата е пред се кардиоактивност. Меѓутоа, во припремањето на кореографиите обрнавме внимание да има елементи и од општо аеробик и фитнес. Сепак тоа е едно почетно ниво, секој може да присуствува, затоа и реков, значи, на возраст од 7 до 77, ќе трае околу 1 час. Мислам дека не треба некоја предходна физичка спремност за да се биде дел од овие забави. А колку време ќе трае целиот проект и од колку часот почне? Проектот ќе биде секој вторник и четврток од 20 часот до 21 часот, ќе трае додека има интерес.